можем работам нечто. Да не може човек на рад да си работи, а каму ли да биде креативен? Мир да се нема во собствената соба. Па сега дојде? Од дома? Не те очекував. Ке седам кај вас на гости. Еден месец! Еден месец! Мама и тато отидоа на пат. Па ги спијам во твојата соба. А, баш убаво. Супер ке ни биде. Исто како кај баба во Велес. Ке играме футбол, игри. Што сакаме ке правиме? Еј, полека! Во мојата соба има мои правила. Прво, нема скокање по креветот. Второ, нема играње фудбал во собава. И никако нема чепкање по моите работи. А може ова? Не. А ова? Реков ништо. Добре, каков циција си станал. Човек да не може ништо да ти допре. Правила си се правила. Е како која доаѓаш кај мене, се што е моје ти давам. Сега си кај мене. Моја соба, мои правила. И никако нема јадење во собава. Ајде сега да одиме пред да ми ја уништиш. Ајде, пред мене. Океј, океј. Вистинско време. Те молам за минина. Уморен сум. Океј, ама прво да ве запознам со братучет ми Михаил од Велес. Братучет и Цимер. Здраво. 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 Јас сум Владко. Ириней. Јас сум Стефан. Ти играш кошарка со нас? Кошарка? Па не е некој интересен спорт. Фрлаш топка со рака во обрач. Па да не сакаш ватер поло да играме? Не, туку футбол. Ки играме, но ако јас сум голман. Е, не може. Кошарка ќе играме. Ако сакаш да играш, играј. Ако не, слободно седи од скалите. Океј, кошарка, кошарка. Ки играме јас. Дај. Ја, види го ти, Меси. Браво. Што браво? Па нели кошарка играме? Извинете, дечки. Фудбалерска навика. Добро. А знаеш уште некоја финта? Ваче, ај не го сили! Океј, извинете, мислев дека се забавуваме, а не дека играме за пехар. Ајде, играме.
Богдан, може тайм-аут? Може. Айде, сажеш подавно. Айде, сега, сегаш. Това е набред почетти. Малко е напърно. Малко повеќе, не знам што да му правим. И мене ме нервира. Сакаш да го игнорираме? И може. Чекайте, ќе продолжиме? Да, да, поде топка. Пас. Държи. Уф, те боли? Не, не, ништо не ми е. Кидам на чешмичката позади да се изимам раната. Те. Тички, што вие? Зошто така го туркавте? Баталете го, глуми. Ништо не му е. Пред 5 минути дојде и одма се прави главен. Ти дошол на гости, ти вака се однесуваш? Искрено, јас не го ни поканив. Сам си дое како падобранец. Е, добро де, брато чет ти е. Не му треба некоја посебна покана. Пример, јас едвај чекам мојот брато чет Кира да дое кај мене на гости. Може би брато чет ти е интересен. Мојот е многу напорен, стално нешто ме прашува и се ми чепка во собата. Чекај, и ние треба да го игнорираме? Нормално. Исто како да не постои. Ке го избркам од малово? Би го избркал, ама моите ќе ме казнат. Дечки, сериозно. Не можеме сите да го избегнуваме. Или можеме? Добар шут. И нас не бива за фудбал. Оди сега земја топката. Ај, бега. Нареден пат немој толку силно. Каде заминаа сите? Малку да доредиме и готови сме. Е, многу се нервирам. Секоја недела ги редиме книгите и повторно никој не ги враќа на место. Не култура. Здраво! Еј, Белче, Стаса! Се извинувам што доцнам. Ја чека брата четка ми од Штип. Ова е Данче. Здраво, Данче, јас сум Калена. Мило ми е. Јас сум Нина. Здраво. Данче, ова е нашата малска библиотека. Книгите секогаш ги враќаме на место. Па врнете ги де. Книгите се богатство, мора да се грижиме за нив. Ау, жити богатството. Да знаеш дека ќе ме водиш на вакво место, немаш уопшто да дојдам со тебе. Сакаш да кажеш дека не ти се допаѓа старо мало? Па не баш. Како можеш да зборуваш така? Ова е најзабавното место на светот. А кога ќе почне забавата? Танче, зошто се однесуваш вака? Танче, зошто се однесуваш вака? Ова е некултурно. Ова е некултурно. Како да ти кажам Бела, а да не се научиш? Знам. А зошто се однесуваш вака? Не знам што и стана. И јас сум зачудена. Во свет на лаги измај.
Сте го видели братучет ми Владче? Не. Ја само што дојдов. Владче ти е братучет? Да. Го знаеш? Еден буцко со светли очи? Да, да, тоа е. Беше тука со братучет ми Војдан и со другарите. Одеднаш ги снема. Не знам каде отидоа. Чудно. Рече дека ќе ме чека во Малово. Па не ти кажа каде отидоа? Не. Чудно. Сакате да свртим едно фудбалче на мали голчиња? И сите да играме против тебе, ќе не скршиш. Не бе, ќе ви попуштам. Кој се бе децава, никого не познава, ниту јас. Ајде ги зезаме. Веќе и тоа е здојавно. Ај, пе ти си станал кој некој дедо. Ајде, магла. Кој ви кажа тука сијете? Си размислав нешто. Што? Бе, мора да направиме нешто со бенда. Ми се свири, ми се плаче. Па гледаш кај стигнавме по паметот на Неда? Добро, да. Тоа беше погрешна одлука. Кај е маскенбало? Што? Кај е маскенбало? Кој е маскенбало? Па, мислиш ли така сте се облечеле за маскенбало? Ке пукнам, значи. Кој стигне си игра мајтап со нас? Баталија, прв пат ја гледам. Многу се нервирам за вакви работи. Слушай, имам многу добра идеја за бендо. Па кажи ја. Момент. Чекај, кај дзвониш? Ке види за брзо. И што направи? Нека биде изненадување. Знаеш дека мразам изненадување? Да, ама овој пат сигурно ќе ти се допадне. Па, конечно ќе се вратиме на старо. Ќе биеме главни во Малово. И Блекфорс повторно ќе биде популарен. Сигурен си? Сигурен. Може почнем и да вежбаме, да не ни фаќат инструментите прашина. Може, Блекфорс рулс. Се уморив. Многу си добар, никој не може да те победи.
Дички, хайде да си одиме. Чао. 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 Хвала Богу, некој интересен. Здраво, јас сум Данче. Здраво, јас сум Михаил. Може ли да играм со тебе? Девојче, да игра футбол, пушто со мене. Не, не. Па не е толку тешко. Ако можеш ти, можам и јас. А да си подаваме? Е, тоа може. Е, не е толку тешко, де. Добро да останеме на подавањето со топкава. Чекај, ќе успеам. Упс! О, шо е воа? Јованке, пуде ми го двогледот, од тука не ми се гледа убаво. Мори Маре, повторно ја шпионираш соседката Златка. Не, не, нешто друго гледам. Маре, оти си толку мистериозна? Добре па и вие, само гледам кој се овие деца. Никого не познава. Деца ко деца, иди ми и дојди ми прават во мало. Не, не, овие нешто ми се сомнителни. Не знам што бараат во гаражата. Остави ги децата на рад. Дајте да се разговараме за земницата. Знаете дека доматите повторно ги поскапеле? Ау, срамота! А таман мислев салца да направам. Јас веќе ништо не правам. Ќерка ми вели да не се мач. Имало се во продавница да си купиш. Глупости! Исто ли е купечко и домашно? Е, не исто. Амо ли, Митро, ти порано како повредничка да беш? Е, па што да правам? Дома никој не ми дозволува ништо да правам. Ниту ајвар, ниту лутеница, ниту салца. Кутра, Митра! Не чепкај, не е наше. Ти ли ки ми кажеш? Еве, ја најдов топката. Ајде да излегуваме. Чекај, гледи колку интересни работи има. Ако ме види братучет ми, многу ќе ми се налути. Строго ми забрани да чепкам по неговите работи. Од кај знаеш дека се негови? Знам. Гаражава порано ја користила за свирки. Сега е претворена во филмска лабораторија. Еј, глеј, како да има на него маленки црно-бели слики. Остави ги, ќе направиш беља. Прекини, не се прави кукавица. Ајде додиме пред да направиш нешто. Сакаш ли да те снимам? Насмеј се. Стави го, сигурно е многу скап. Е, добро де, нема да го изедам. Еве, ајде да излеземе, ја најдов топката. Е, сега за инатките снимам. Насмеј се, шо си се толку намрштил? Упс! Ете ти реков! Ти си крив. Јас? Да, да не ме брзаше, немаше да падне. Не ми се верува што зборуваш. Шо и да кажеш, никој нема да ти верува. Молам? Тоа што чу. На сите ги кажам дека ти си ја скршил камерата. Тоа е лага. Ти си крив. Ти си. Ти си. Ти си. Што правите овде? Пак чепкаше по моите работи? Не, не. Не ми се верува. Камерата е уништена. Молам? Не бев јас. Не ја ни допрев. Да, да, сигурно. Сто пати те предупредив. Како можеш да го направиш ова? Ама јас ништо не направив. Верувај ми. Што мајка бараш овде? Знаеш ли колку е вредна оваа опрема? Истото и ја му го кажа. Молам? Срамота. Си дошол на гости и веднаш си почнал бели да правиш. Еј, дечки, смирате се малку. Што да се смириме? Кој ќе ни купи нова камера, а? Ама јас ништо не скршив. Таа, сакаше да ме снима, јас си реков да не чепка.
Потоа камерата падна. Да, да, сигурно. Мислиш дека ти верувам? Никој не ти верува. Срамота. Безобразен. Кај е виновен, уште па и бега. Другари, почекайте малку. Откаде да знаеме дека не ја зборува вистината? Не ми го кажувај ти, Михаил. Многу добро го познам. Лаже суши. Не само што ја бутна камерата, туку и ви ги фаќаше овие црните ленти. Навистина. И сега дефинитивно му е забранен влез во малото. Нема да дозволиме да припари овде. А да не сме малце престроги со него? Не! Ај, чао. Ој, Десиас. Доста ми е циркуси за денеска. Чао. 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 Ей, Влаче, не го продучет ти. Ей, да, се враќам за кратко. Славко, здраво на сите. Каде беше? Те барав предешка. Се криевме од едно дете. Зошто? Искрено и јас не знам зошто. Продучет му е на Војден, ама другите не сакаат да го дружат. Сакаш да кажеш дека Војден го избегнуваше својот братучет? Па така некако. Предешки играв на фудбал со него. И тоа со кошаркарска топка. Детето е невиден талент. Па и мене ми изгледаш окей. Ама ете. А каде е сега? Си замена. Направил некоја белја во гаражата. Каква белја? Скршил некоја камера. И за материјални работи се скаравте? Е, ајдете. Ке играме сега кошарка. Сакаш да ни се придружиш? Таман ќе бидеме 2-2. Извинете, да не можам. Морам да им помогнам на другарите. Окей, окей. Ке си даваме кошчиња. Ајде, чао. Се гледаме подоцна. Веселете се, па цел ден го поминавме бегајки од Михаил и кавги со него. Е, така е. А најстрашно е што лажно го обвинивме. Молам? Како тоа лажно? Прво, кабирата не била скршена, туку само рачката била откачена. А второ, Михаил ја кажува вистината. Аха, на вистина. Значи, ако Михаил ја кажува вистината,
Тога што девојчето? Лажело! И сега? И сега ќе мора да го најдам братучет ми. Чао! А не знам само како можевме цел ден така да се однесуваме со него. Кој да го знае? Вака на прв поглед ми личеше дека се занесува. Е, арно вели мајка ми. Синко, не ги проценувај луѓето на прв поглед. Запознај ги и тади им шанса. Отпосле сите знаеме како треба. Девојчето многу фино ми изгледаше. Очигледно, тетка Ана е во право. Изгледот лаже. Здраво. Здраво. Зошто седиш на подот? Не сакам да ти го валкам креветот. Михаил, извини. Извини што се однесував лошо со тебе и што те обвинив за нешто што не си го направил. Сега ми веруваш? Се разбира. Не знам само како можев да те избегнувам цел ден. Океј, може би јас бев малку напорен. Не. Супер си. Интересен, паметен, друштвен, фудбалериште и пол и најважно, добро дете. Навистина така мислиш за мене? Нормално. А сега откако брат ми си замина, во мојата соба има место само за тебе. Хајде стани, дојде те гушно. Хајде да скокаме. Или не смее да се скока по кревети? Смее, ако си ми брат. Хајде, скокаме! Хопа! Ај по мене! Ај по мене! Обични и пар.
Не знам што... Чека. Да, знам. На овој пат, конечно, не. Види, брат, учет ми... Ај! Еј, како да има на него мали црно-бели фотограф... Не се прави кукавица. Сакаш да те... Сакаш ли... Ос... А не како беше? Е, готово. Можеш шолак вартон да ми дай? Не само шо... Я... Море, пак че га бакаш? Пак че бакаш. Ти я скърши. Не, ти си крив. Ти си. Ти си. Ти си. Што правите овде? Пак че... Мислиш... Не, како... Не, чекай. Мислиш дека ти верам. Е, немојте ме кажете дека ќе си... Не.